Денес само што заврши средбата со комесарот Хан. Тоа што беше вчера објавено во Брисел, денеска комесарот Хан дојде и го ја донесе убавата вест дека Македонија конечно добива безусловна препорака за започнување на преговори со Европската Унија и тоа е успех за сите граѓани на Македонија, и на владата, и на партиите во опозиција, и секако тука мора да нагласиме дека Движењето Беса, иако беше опозицијска партија, целосно беше посветена и направи све, даде свој допринос за овој денешен успех на Република Македонија. Овој успех треба сите да не радува и треба сите пополека да почнуваме да се радуваме на успесите на државата кога оди напред, без разлика дали сме ние дел дел од опозиција или позиција. Друго е тоа што во Македонија конечно се доаѓа, се доближува една добра политичка клима на политички диалог помеѓу политичките партии на Македонија, што е многу неопходен за фазата во која следува Македонија. Особено ако почнеме преговори од јуни, и затоа мислиме дека тоа е добар знак за државата. И трета што би сакала да спомнам пред вас е тоа што Движењето Беса е веќе чекор до влада, и ако ние бидеме дел од владата, од јуни, кога ќе почнат преговорите, ако почнат, сите знаете дека се почнува со поглавието 23 и 24, што се однесуваат на корупција и владење на право, а тоа се сферите на кои најмногу ние би сакале да помогнеме, и затоа сакам да уверам сите граѓани дека ако Беса биде дел од влада, ќе бидеме окото, будното око на граѓаните, да направиме све корупцијата да се намали што е можно помалку. Ние досега имавме неколку средби со премиерот и сите досегашни средби беа во насока на разработување и негоцирање во однос на програмските определби на владата и нашата партија, кога ќе биде дел од влада, кои ќе бидат принципите на нашето заедничко работење. Фактот што неколку пати се сретнуваме и работиме на оваа тема е сам доказ сам по себе дека нашиот фокус во ова време беше програмските определби. Мислиме дека техничкиот дел ќе биде полесен и не е толку значаен за нас во овој момент, а што се однесува до условите, ние овој процес не го започнавме со условувања. Ние самите сакаме да помогнеме Македонија да чекори напред, особено во овој политички моментум кога се решава спорот со името, и сме сведоци на добивање на датум на преговори во јуни. Заради овие две причини ние сакаме да бидеме дел од оваа влада. Значи не е работа дека се условуваме едни со други, туку разговараме како би можеле да направиме оваа влада да функционира подобро. Ако дојде до референдум, ако евентуалното решение на името не задира во идентитетот на македонците, ние сме и за промена на името и за референдум. Значи, нас е битно нашите сограѓани македонци да се чувствуваат достојно во својата држава, и ние како албанци сакаме да направиме све, особено тука Беса е безкомпромисна. Не сакаме ништо што би задирало во идентитетот на нашите сограѓани. А за другите работи мислиме дека се во втор план и помалку значајни. Ако ние се договориме заедно дека може и уставот да се смени, само да одиме напред сите заедно, ние немаме проблем со тоа. Но, повторувам, битно е тоа да не задира во идентитетот на македонците.